преку еден негов близок соработник ме контактираше Зоран Заев и ми нудеше обвинителството да ја повлече таа кривична пријава. Ја за возврат ми викаше: „Тоа што сега го работиш за ВМРОвците, ќе го работиш за нас.“ Викам: „Ја ништо не работам за ВМРОвците, као, што вие?“ „Не, не“, вика, „фората е нив да ги напаѓаш, нас да не браниш.“ Вика, Чекај, чекај, да тоа не постои, да. Да те разбирам уште еднаш. Сакаш да кажеш, почнале судски процес против тебе за одавање на државни класифицирани тајни. Да. Виктор Димовски те тужи. Додека трае процесов, ти се јавува Зоран Заев. Не лично Зоран Заев, Да, да, туку преку човек ми посредник, да. праќа, да. И ти вика: „Љупчо, дај седнеме да се договориме, ја ќе ти завршам работа, ова да не помине на суд, да биде добро.“ Ама ти Не да не помине на суд, да се повлече обвинението. Така, ама ти да бидеш добар од сега, да не збориш против нас. Вака се парафразирам. Не, да зборам против ВМРО. А, така. Имаше новинари кои поминуваа низ слична постапка за слично дело и почнаа да зборуваат против ВМРО.